Почитувани претставници на Здружението на херои на Македонија, почитувани колеги и гости, почитувани натпреварувачи. На самиот почеток, од мое лично име, сакам да го поздравам ова традиционално дружење преку овој меморијален турнир и да изразам огромно задоволство за поканата за присуство на оваа традиционална меморијална спортска манифестација, што за мене лично претставува чест во свое лично име и во име на Министерството за внатрешни работи да одадеме почит на сите наши загинати припадници од редовите на Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана, пред се кон нивните семејства и кон нивната непроценлива херојска жртва вткаена во темелите на нашата татковина. И уште повеќе, да испратиме јасна порака дека нивната жртва не само што ќе остане во колективната меморија на нашата држава и државност, туку е и ќе остане пример, своевиден завет во професионалното делување на секој припадник на безбедносните институции на Македонија. Исто така би сакал да нагласам дека меморијалниот и овој традиционален спортски и фудбалски турнир „Херои на Македонија”, посветен пред се на споменот на нашите загинати колеги, имал и има совршено возвишена хумана цел, преку зближувањето, преку средбите, преку спортскиот карактер, да го направиме сеќавањето трајно, бесмртно. Таквиот однос, независно како се манифестира, мора да се чува и негува не само заради тие за кои што сме денеска тука, туку најмногу заради нас самите, односно нашата совесност и одговорност како луѓе кои изразуваат почит, а уште повеќе благодарност за најскапата и најможна голема жртва во името на слободата и мирот, а тоа е човечкиот живот. Спортскиот дух пак им дава дополнителна благородна димензија на ненадминливата загуба, сплотувајќи не во сознанието за нашите должности и обврски кон нашите пријатели, колеги, блиски и кон нашата Македонија. На крајот, дозволете ми уште еднаш да изразам својата длабока почит кон семејствата на загинатите припадници на безбедносните сили на Република Северна Македонија, како и кон оваа меморијална манифестација. На натпреварувачите на завршниот турнир им посакувам успех и, се разбира, да победи најдобриот. Ви благодарам.